Делот на учење на медитација се состои од два чекора. Едниот е контрола на енергијата, другиот е контрола на мислите. Во ова видео ќе ви опишам како се контролира енергијата и во следното видео ќе ви опишам како се контролираат мислите, односно ќе ви дадам некои вежби. Наједноставна вежба за пранајама, за контрола на енергијата, е ритмичко дишење. Ќе седнете исправени, рано наутро, со празен стомак. Една минута ќе седите во тишина, само ќе го следите здивот и ќе пробате да дишите колку што е можно поспоро. Потоа ќе почнете да дишате ритмички, ќе се концентрирате на отчукувањето на срцето и ќе вдишувате четири отчукувања на срцето или 4 секунди. Вдишувате 4 секунди, потоа го држите здивот 4 секунди и 4 секунди издишувате. Од кога ќе издишате, правите за момент пауза и повторно вдишувате 4 секунди, 4 секунди го држите здивот и 4 секунди издишувате. Правете така неколку минути, 5, 7, 10 минути. Потоа останете во длабока тишина и само следете го здивот, дишате колку што можете тивко и споро. Оваа техника се вика или кундалини йога или пранајама и за оваа техника стари списи има илјадници години. Контрола на здивот. Со контрола на здивот ја контролирате енергијата. Бидејќи здивот е изворот на енергијата. Кога убаво и лесно дишите, тогаш сте полни со енергија. Од кога ќе успеете да ја контролирате енергијата, тогаш треба да почнете да го контролирате и умот, да ги контролирате мислите. За да научите како да ги контролирате и мислите, засладете на, научите да медитирате.